Уште од времето на Тукидид, нели, кажано е дека славите го прават она што мора, цилните, она што можат. До 93-та му се говореше, ние му говоревме на Глигоров, зошто не направиме силен институт за геополитички и геостратешки истражување, бидејќи очигледно ќе имаме проблеми. Ништо не се направи. 1993 година, Македонија ја започна со невообичаено обилни врнежи од снег. Во Скопје беа измерени 64 сантиметри снег, најмногу после Попова Шапка и Маврово. На 3 јануари, поради снегот беа одложени 4 погреби на скопските гробишта. Покривката од снег беше толку дебела, што никој не можеше да ги најде парцелите. Политички, и оваа година започна во знакот на борбата за меѓународно признавање. Знам кога прв пат грците го изразија несогласувањето со нашето име. На Глигоров му реков дека ова ми се чини дека не е безазлено прашање. На почетокот на годината, францускиот председател Франсуа Митеран понуди план за арбитражна група која би го решила спорот околу името. Во македонските политички кругови се шпекулира дека францускиот план е подготвен во дослух со Грција. Председателот Глигоров го одби предлогот за француско посредување. Се сретнав со ко-председателите, денес имавме разговор во кој беше разгледано прашањето за текот на признавањето, меѓународното признавање на Македонија. И потоа беше расправа околу иницијативата изнесена од страна на францускиот председател господинот Митеран околу евентуалната нова арбитража за околу името на Македонија. Неговиот одговор прв во тоа време беше не, во Европа се подсмеваат со тоа. Во белградски кругови сите кажуваат дека Киро Глигоров никогаш не бил припадник на српската, така да речеме, школа од Македонија, дека стално се држал резервирано, секогаш бил македонец. Ја сега не сум била сведок на тие однесувања, но тоа беа кажување на луѓе кои го знаат. Една арбитража, многу компетентна, како што знаете, господин Бадинтер, јасно е изрекоа својата оценка, дека името Република Македонија не имплицира никакви територијални претензии. Като апо тин емонин на ономастун демократија тис Македонијас и покриптонде и дјо алес васикес ке кирис влепсис тон, дилади, и влепсис εδαφικών διεκδικήσεων και δεύτερον η απόδειξης δια της συνεχούς και κακόπιστης προπαγάνδας ότι υπάρχει μακεδονική εθνότης. Франција и Англија беа задолжени како постојани членки на Советот за безбедност да водат разговори и преговори околу приемот и статусот на Македонија, па и околу нејзиното име, за да влеземе во Обединетите нации. Инаку тоа беше апсолутно потребно, бидејќи доколку не обезбедевме брз влез во Обединетите нации, мислам дека тоа ќе значиш распад и интервенција на соседите. Моравме брзо да го напуштиме, лично јас морав да поминам и собствено преиспитување, да го напуштиме правниот концепт во односите меѓу државите, со правото во рака, одлуката на Бадентеровата комисија, да одиме и да ги ставаме во незгодна ситуација практично политичарите ни светот,
кои што кога ќе им дојдеш кај нив и ќе им речеш ама гледајте според меѓународното право, тој ќе ти рече јаба, ја имам избори сега, нели? А грчката диаспора ми треба многу за јас да ги добијам изборите и така натаму. И тогаш добила повторно нормалност меѓународната сцена во смисла политиката има примат. И не оли Έλληνες και Ορθόδοξοι. Δεν υπάρχει με μια κουβέντα μακεδονική εθνότης. На 7 јануари, во македонските медиуми одекна веста дека американскиот милиардер Джордж Сорос ќе даде на македонската влада заем од 25 милиони долари. Нова Македонија го објави писмото во кое на 5 јануари Сорос се обраќа до македонското собрание. Разбрав дека постои намера сонцето на Александар Велики да се усвои за државен грб. Ако донесете такво решение, мислам дека ги загубите симпатиите на светот. За жал, другиот предложен симбол, лавот, исто така има негативни импликации, пишува Джордж Сорос во писмото. Во знак на протест, зошто се зема краткорочен комерцијален кредит од заемодавач кој во своето писмо нуди неприфатливи ставови за внатрешното политичко уредување на Република Македонија, спротивно на нејзиниот устав, на гласањето не присуствува пратениците на ВМРО-ДПМН и ВМРО-ДП. Начинот, иако процедурален, се состоеше во барањата на опозицијата да и биде презентирано оригиналното писмо на господинот Сорос, како и што е целта на Фондацијата за отворено обштество. Ја гласам исто против. И ден денес, како ме кажете, оно е секој оној кој што сака политички да влие и да се меша во внатрешното уредување на една држава, значи тој е државен непријател. Ако ние денес го имаме Сорос, кој што со пари треба одредени полтрони македонски да ги купува, да ги потплаќа, кој што исклучио за неф е најсветото парата, значи, тоаш како би гласало за таков закон? Сонцето на Александар Велики, како што го именува Сорос 16 кракиот символ, не само што нема да биде усвоено за грб на Република Македонија, туку подоцна биде симнато и од државното знаме. Првите, како да ги наречеме, приватни телевизии ги формираше. Значи, не зборувам за номиналните газди. Значи, А1 беше формирана исклучиво со парите на Сорос и американските пари. И овие Сител со Дзинго, убедена сум дека преку партијата која му овозможи да го приватизира Силекс. По снежните врнежи, Македонија ја зафаќаат поларни студови. При ноќни температури пониски од минус 20 степени, државата не може да ја задоволи побарувачката на електрична енергија за населението и стопанството. Поради платите, кои во просек изнесуваат 200 германски марки, односно 100 евра, од 18 јануари почнува генерален штрајк во здравството, фармацијата и социјалната заштита. William Jefferson Clinton, do solemnly swear that I will faithfully execute the office of President of the United States. Во јануари во Република Македонија пристигнуваат и првите војници од Канада и скандинавските земји, како дел од мисијата на УМПРОФОР. Целта на мировната мисија беше спречување на прелевањето на војните судири од поранешна Југославија. Никој не сака туѓи сили на својата граница. Тоа е нормална појава. Меѓутоа во тоа време тоа се работи за УМПРДЕП, односно УМПРОФОР во почетокот, потоа УМПРДЕП. Нивните сили беа на самата граница. На самата граница направија бази од кои тие го наблюдуваа просторот пред нив. Алармираа за некои активности внатре во таа територија, од таа страна, но немаа мандат да интервенираат. Тие беа само превентива. Значи, превентива. Наблюдуваат и известуваат. И тоа ги известуваат Обединените нации директно. We are not only members of the European Parliament, but we are members of the Christian Democratic Group. Условот за да влеземе беше не само да ја прифатиме кратенката, туку и да прифатиме одржување на разговори со нашиот јужен сосед за надминување на
спорот на разликите околу името. Тоа е званичниот, званичната формулација која е употребена таму. Значи, не преговори за нешто друго освен за името. Well, I think that the whole Yugoslavian problem is always in the agenda of the European Parliament. Уважаеми господин президент, уважаеми гости, уважаеми журналисти, радвам се, че мога чрез средства за масова информация да приветствам гражданите на свободна и независима република Македония. Денесната средба има и своје символично значење за Балканот со промовирањето на книгата на председателот Желев, бидејќи се работи за регион во кој уште бесне е војна и каде што сите признаци од тоа минато време кое е опишано во таа книга не се исклучени. Напливот на бегалци од конфликтот во поранешна Југославија беше дополнителен предизвик. Одлуката на владата за изградба на камп за бегалците од Босна во населбата Ѓорче Петров предизвика масовни демонстрации на граѓаните. Да се веднаш стопира градбата на населбата во Ѓорче Петров. Да се веднаш повлече полицијата и спорот да не се решава под присила. Акцијата за разбивање резултираше со 22 повредени, од кои 14 беа демонстранти, а 8 полицајци. Пошла да го маат двајца и вако му иде тали е жив. Полицајци го тепа. Абре, не го тепате, викам да и пошла мене да ме маат. Се активира иницијативата на група пратеници од ВМРО ДПМНЕ на станите во Ѓорче Петров да се разгледаат во целина. Премиерот Бранко Црвенковски предложи задршка со оглед на запрените градежни работи, најавеното присуство на инвеститорот од Северна Рајна Вествалија, како и постапката пред Уставниот суд, но заговарањето за таа тема продолжи во стилот дека уставот и законите се газат од човечиња, како што рече Митко Анастасовски, на кои им стана навика да го тепаат народ, и дека кај нас влада е диктатура, односно демократијата е сериозно загрозена, како што рече. На 22 февруари ситуацијата се смири со одлуката на Уставниот суд за стопирање на изградбата на кампот. ВМРО ДПМН го представи својот меморандум за прием на Република Македонија во Обединетите нации, упатен до Советот за безбедност, до членките на Европската заедница и до Обединетите нации. Во меморандумот, меѓу другото, се вели дека најенергично се отфрла нацрт резолуцијата на Англија, Франција и Шпанија, Република Македонија да биде примена во членство на Обединетите нации со привремена употреба на името бивше Југословенска Република Македонија, зашто македонската држава не е ниту привремена, ниту бивша. Имавме ние интересна сила да се да предпоставиме дека Грција жестоко ќе навали на меѓународните институции да спречиме опасност да станеме безбедносно прашање. Значи, кога Совет за безбедност ве става на дневен ред, вие веќе не сте политички, не разговарате за својот проблем од политичкиот правен аспект. Туку проблем кој може да дестабилизира регион. На седницата на владата од 19 февруари оставка поднесе министерот за надворешни работи Денко Малески. Оставката ја образложи со долготрајните и бескрупулозни напади по линија на лично деградирање со логика на духовен и морален линч. На 6 август Малески беше именуван за македонски амбасадор во Организацијата на Обединетите нации. Тој нов премин кој самото македонско општество и не беше во состојба да го следи, и затоа имаше многу неразбирања за надворешната политика. Кај е ова? Зошто е ова? Зошто не тропнеме на маса? Зошто не викаме? Нема кај да викате, нема кај да тропат. Знаете и дека на Правдина нема да добивате работи што ви следува, но работата е да не се
откажеш, она што Черчил еднаш прекрасно го кажал, вели, успех, тоа е вика да одиш од еден неуспех до друг, без да го изгубиш ентузијазм. Во меѓувреме, земјата ја тресат штрајкови на довчерашните самоуправувачи. На 23. февруари, генерален штрајк објавуваат работниците од РЕК Битола. Рударите од Тораница одбиваат да слезат во јамите, а работниците од Фринко Битола ја бараат вистината за лошото раководење на фабриката. Тие се само мал дел од илјадниците работници кои секојдневно остануваат без екзистенција. Сабањето во 3.25 се случи уште една трагедија за младото македонско стопанство. Се запали косиот мост на термоелектраните Битола 1 и Битола 2. Сметам дека основниот фактор за пожарот е невниманието човечко. Плод на ваквиот начин на презентирање на своите чувства на вработените се должи исклучиво на она што досега јавните гласила го презентира на јавноста, односно ја крие вистината. Германија има релативно најстабилен раст. Тоа е земја со најмалку социјални судири, најмалку штрајкови. Или дури ние го менефме тоа во економија се вика со Джиниев коефициент на нееднаквост, колку е нееднакво општеството. Например, Англија има најголема нееднаквост и има најспор раст. Холандија има средна нееднаквост и има среден раст. Најмала нееднаквост меѓу разните слоеви има Германија и устварува најбрз развиток. Од тука е јасно да се извлече некако единствен фактор. Меѓутоа, како битен фактор, дека политичката стабилност, социјалната стабилност, привлекуваат и капитал, овозможуваат и нормален развој. Тоа значи, таа земја ќе расте побрзо. На 5 март се случи авионска несреќа на авиопревозникот Палер Македонија. Авионот Фокер 100 беше стар само една година, а холандскиот пилот беше инструктор на производителот Фокер. Загина 81 лице, а се покажа дека до несреќата дошло поради тоа што не биле одмрзнати крилјата на авионот. Премиерот Бранко Црвенковски во своето експозе ги информира пратениците за преговорачкиот процес во последниот месец околу приемот на Република во Светската организација, а во завршниот дел конкретно рече дека приемот значи дефинитивно зацементирање на државноста на Република Македонија, голема економска корист, на политички план широко отворање на процесот на меѓународното признавање на Републикава, а на безбедносен проширување на механизмите на колективната безбедност и врз нашава Република, што со оглед на војната опасност има посебна тежина. Киро Григоров и компанија лажеа дека поднеле апликација за прием на Македонија кога беа прашувани од членови на парламентот дали го направиле тоа. Откако повеќе пати се покренуваше дебата, по извесно време тие тоа го направија, но тоа не го направиле како барање за прием под уставното име на Македонија, туку предходно е постигната согласност и испратено е писмо дека Македонија привремено ќе прифати референцата. Значи тоа не е точно дека тие поднеле барање под уставното име, а некој таму не примил под референцата. Никој од нас не знаеше дека ќе имаме вакво привремено име. Целата дипломатија практично беше концентрирана на тој прием. Низ целиот свет патувавме, објаснувавме, лобиравме, контактиравме со наши колеги, со нивни дипломати и слично. Митко Анастасовски, затоа што владата лаже, како што рече, побара таа да даде оставка, а нешто подоцна премиерот Црвенковски одговори дека владата е подготвена на секоја седница за тоа, но дека има и натаму ќе има документи што не би требало да се презентираат на пратениците, односно не може да има 120 министри за надворешни работи. Прво, не сакаат да го дадат на пратеници да биде прочитано тоа писмо, што е испратено, наводно било доверливо,
Па од кога ги прашав од кога членовите на владата се подоверлива работа од колку членовите на парламентот кои што ги избираат пратениците и пред кого одговараат членовите на владата, тогаш ние го добивме тоа писмо под строго доверливо. Тоа дојде како громот од ведро небо. Од утре ќе се викате БРМ и па со она лагат ќе трае 2 месеца. Во англосаксонската терминологија меѓународните односи се нарекуваат power politics. И некогаш ми е жал што ние тоа не го викаме политика на моќ и на сила, и за да не учиме изворно што всушност се случува во таа арена на светската политика. Светот крај нас не спрема, ама нас да не снема, знајте господа, нема никога. Пред денот да говори Глигоров во Обединет наси, од Ниш и од други касарни тргна кон Македонија 850 борбени возила. Дека сила Бога не. Нужно беше Македонија да влезе внатре, затоа што не знаевме како ќе се однесуваат соседите. Основната политичка компонента која во тоа време дојде до израз беше укажувањето на меѓународната заедница дека доколку уште известно време Македонија остане со таков статус на непризнаеност, ќе дојде до некои ломовина во регионот, односно на Балканот, бидејќи очигледно ќе биде и на соседните држави, дека Македонија нема како Македонија да биде признаена, и тогаш апсолутно би се запалиле аспирациите за нејзина поделба, за конфликт во регионот, а таков конфликт веќе тлееше и се развиваше во Босна и во Хрватска. И мислам дека тоа преовладуваше кај Европската заедница и Меѓународната заедница да го ублажи ставот кон Македонија. The Council welcomes the initiative taken by the co-chairman of the steering committee of the International Conference on the Former Yugoslavia at the request of the Secretary General in order to set up a mechanism to settle the difference which has arisen over the name of the state and to promote confidence-building measures among the two parties. The Council attaches the highest importance to implementing as soon as possible the confidence building measures referred to in the resolution which has just been adopted. We shall now consider draft resolution A/47/L54. May I take it that the General Assembly accepts the recommendation of the Security Council and adopts draft resolution A/47/L54 by acclamation? So decided. On behalf of the General Assembly, I have the honor to welcome to the United Nations the President of the former Yugoslav Republic of Macedonia, His Excellency Mr. Kiro Gligorov, and to invite him to address the Assembly. You have the floor, sir. Thank you very much. Mr. President, distinguished delegates, ladies and gentlemen, at this solemn moment, I am happy and excited to express the gratitude for the support expressed by the admission of the Republic of Macedonia as an equal member of the United Nations organizations. On behalf of the people and the government of the Republic of Macedonia. Се оствари тоа наше, ја би рекол, еднаш право кој на секој народ кој се самоопределил, кој создал демократски институции, кои 130 години само во поновата историја се борил за независност и собствена држава, да тој чин, како чин на правда,
биде потврден на нај, би рекол, впечатлив начин, како што се случи во Организацијата на Обединетите нации. Поред сите изјави на тие што станаа одговорни во тоа време, на Глигоров и на целиот државен врв, очигледно дека не постоело свест за тоа. Инаку врз која основа ќе каже Глигоров за три месеци, ние сега прифативме да не примат во Обединетите нации под името поранешно Југословенска република, но за три месеци тоа ќе трае само 2-3 месеци. Постигнавме тоа што сакавме, но во исто време толку бевме окупирани, тоа е сознание не само моје, туку и на сите членови на делегацијата, да немавме уште време да се радуваме. Живее Република Македонија! Големината на нашиот успех македонски е што не примаат во меѓународната организација Обединети нации, нели, како држава која на мирен начин стекнала независност, не поднела жртви, која се смета за пример во своето поведение и врежана е сега државата во картата на светот. Кога тоа го кажував пред парламентарците, наместо тоа да се протолкуваше како момент на триумф, на победа, на олеснување, веднаш се префрли, да, ама името не е Македонија, туку е поранешна Југословенска република Македонија и така натаму, што зборуваше за фактот дека станува збор за еден народ кој не знае ни победите да си ги препознае. And I am very glad, very happy that finally Macedonia has reached the goal of its admission to the United Nations. I was very happy, I told the President Gligorov that this was a very important moment, not just for himself, for Macedonia, but also for the Italian people. Начинот на кој се вклучивме во семејството на државите во Обединетите нации со вакво импровизирано или импровизорно име, бивши Југословенска република Македонија, мислам дека беше, иако наговестувано за неколку месеци, беше, мислам дека, една стратешка политичка грешка на тогашното раководство на Република Македонија, тоа е начело со господинот Киро Глигоров како председател и премиер на владата Бранко Црвенковски. Таа кратенка е предложена од Британија и Франција и тоа во форма на ултиматум или земете гова, или нема влез. Take it or leave it. Па сепак, самите две резолуции за нашиот прием се многу внимателно и дипломатски формулирани и се практично во наша корист. Може би, од денешен аспект, ако гледам, нели, ако се ставам во позицијата на Киро Глигоров, Бранко Црвенковски и Стојан Надов како носители на таа нели, иницијатива БРМ за два месеца, може би и да ги разберам дека, еве, тоа бил некој начин да се скрши еден мраз да одиме напред. Меѓутоа, ако веќе тоа го решиле, зошто во самиот старт не отише со некој подобро, со подобро име кое може би денеска немаше ни да го почувствуваме? Вистина е дека кратенката БРМ се употребува не како привремено име, туку како референтно име за употреба само во Обединетите нации. Веројатно капацитетот на нашата надворешна политика и дипломатска активност беше недоволен да обезбеди во многу други агрегати да не се употребува тоа име.
нашата независност и суверенност вистина висеше на конец, односно наш, над нашата глава беше еден дамоклов. Меч особено за тоа што немавме никакви инструменти и можности да влијаеме на својата судбина. Се чекаше на одлуките на Европската унија заедница во тоа време се уште. Во меѓувреме, зачестуваат пријателските контакти помеѓу македонскиот северен и јужен сосед. По своето именување, на 13. октомври 1993 година, грчкиот министер за надворешни работи Карлос Папуљас се среќава со премиерот на Србија и Црнагора Радоје Контич и со српскиот председател Слободан Милошевиќ. Тема на разговорите се ставовите на Европската економска заедница и Соединетите Американски држави кон Србија, како и односите со нивниот северен, односно јужен сосед. Многу бргу разбравме дека сојузите се создаваат за да ги штитат интересите на своите членки. И дека една членка, и колку да другите не се согласуваат со неа, во случајот Грција, може да ни наметне блокади од кои што едноставно не можеме да се извлече. Let's go! Меѓународната заедница никако ја игнорираше Македонија во тоа време, никако како да не и беше важно што се случува во Македонија. Почна да ескалира во барањата и во условите кои не беа поставувани и се виде дека тоа нема да трае 2-3 месеца или пак година, доколку ќе биде едно долготрајно. Долготрајно прашање. It's difficult to say. I would just say we've made some progress. Do you already have an agreement? No, we do not already have an agreement. We are continuing to discuss. На 6. јули, филмскиот режисер Стево Црвенковски е именуван за министер за односи со странство, откако уште на 19. февруари оставка поднесе неговиот предходник Денко Малески. На 6. август, Малески беше именуван за македонски амбасадор во Организацијата на Обединетите нации. To this point, Republic of Macedonia is not formally recognized by the United States. And I believe that the recognition will very much contribute to the peace and will very much warn all possible forces in the region against any disturbances of the peace in Macedonia. So that will be the most important move in stabilizing the peace in Macedonia. На 1. јуни, во вилата Билјана во Охрид, се одржа ненадејна средба на председателот Глигоров со српскиот председател Милошевиќ. Посетата дојде по барање на српскиот председател, во услови кога САД конечно одлучија да испрата 300 војници во Македонија, што воедно и представуваше прво американско војно присуство на просторот на поранешна Југославија. Милошевиќ побара од Глигоров да не дозволи распоредување на американските трупи, истовремено нудејќи се како медијатор во решавањето на спорот со Грција. Тој сугерираше Македонија да влезе во конфедерација со скратена Југославија, а во замена за тоа вети дека Грција ќе ја признае под името Славо Македонија. Под одснежните мемоари на Глигоров ја отсликуваат и позадината на грчката понуда, која вклучува 1 милион долари, скапи часовници и артефакти. Воопшто не е точно дека во Република Македонија има американски воени стручњаци, кои што би го подготвувале теренот за евентуално доаѓање на американски труп. Сепак, на 10. јуни, владата на Република Македонија донесе одлука за прифаќање на контингентот од 300 американски војници на Упропор. I'm a major guy Shields, from the US European Command, and we're here to support the deployment of the US Army contingent down here. По прв пат во својата историја, мировната мисија се стационираше на територија каде што нема војни дејства.
На 1. јули е отворена амбасадата во Љубљана и тоа беше првата амбасада во свет. Македонска амбасада. Така што практично од Љубљана ние ја покривавме дипломатски цела Средна Европа. Каде што имаше реални проблеми на нашите граѓани, државјани со југословенски пасоши. Се шири, интензивира процесот на признавање, на воспоставување на дипломатски односи, на ширење на ДКП мрежата. И тоа овозможи пак стопанството да може слободно да дише, да се развива, да се разменува. Прв пат дојде ММФ неколку дена пред да ги пуштиме бистинските пари во оптек. Значи дојде некаде 4-5 мај 1993 година, затоа што во април, тоа е битно да се спомене, во април на една седница од ММФ бордот нивни нас не прими, Република Македонија, со она име што е во Обединетите нации, како рамноправна членка во Меѓународниот монетарен фонд. На 7 мај, Турција го отвори првото дипломатско представништво во Македонија, со што го потврди силниот интерес на Анкара. Меѓутоа, политиката на еквидистанца го невозможи воспоставувањето на поконкретни војностратешки односи. Господинот Суха Нојан е првиот странски амбасадор во Република Македонија, кој во име на Република Турција му ги предаде акредитивните писма на председателот Киро Глигоров. Значењето на денешната средба се зголемува и поради фактот што Турција е една од првите земји што ја призна Република Македонија, а еве и на овој начин тоа и го потврдува. На 24. мај, фудбалскиот клуб Вардар со победа над битолски Пелистер го освојува првиот фудбалски куп на Македонија. Мечот е одигран во Скопје пред 20.000 гледачи, а единствениот гол го постигна Жанко Савов во 86-та минута. Во еден период нашите медиуми, некои спортски медиуми, кои според мене имаат и они исто голема вина во сето ова што не случува во фудбалот, многу пати не прикажувале реална состојба, многу заради некои своји лични состојби, не сакам да навлегувам во тоа. И ја уште тогаш кажав, не можеме ние да се вадиме на тоа дека сме мала држава и затоа не можеме да направиме успех. Во услови на крај на економска и политичка нестабилност, на 14. јуни се донесе Законот за трансформација и приватизација на обштествениот капитал. Во пошироката јавност, законот ќе остане запаметен како мерка која ќе ги олесни македонските граѓани за неколку милиарди долари и кој истовремено ќе остави илјадници невработени. Струјата или електроенергијата, поточно речено, ние цел живот ја третираме бар досега како социјална категорија. Зашто? Затоа што ние имаме сега една, ајде да кажам, еден потежок збор, неболозна состојба, да имаме воено домакинство, поголеми издатоци за телефонирањето, отколку за струјата што се користи, пак ја речам, за топла вода. Имале или не стратегија, веќе е јасно дека некои потези мораат веднаш да се повлечат и тие треба да бидат доминантни, односно на некој начин се предлагаше еден по-прагматичен пристап. На донесувањето на Законот за трансформација на предпријатијата со обштествен капитал му предходеше 8-дневна расправа по предлогот, врз кој имаше над 300 амандмани, но од кои без претходна согласност од владата беше усвоена само една посуштинска пратеничка интервенција на текстот и донесе покачување на цензусот за откуп на акции со попуст. Она што ние го имавме предвидено во таа студија на правниот факултет првата, дека треба да има повеќе методи кои што меѓусебно може да се комбинира за да се понуди еден флексибилен начин на приватизација кој што за разни фирми имаат различна проблематика, различни работи се добри. Тој Лестојков законот го одби заради политичко несогласување со концептот во кој, како што рече, нема бесплатни акции за работниците, не се санкционираат фиктивните акции, туку се легализира грабежот и тоа од партии кои сега го носат законот додека работниците гладуваат. Стојков, што нудеше комбиниран модел на овој закон за платена приватизација, му предведе црни денови. Најнова метода и највише напаѓана беше една која што ја понудивме, тоа беше откуп од страна на менеджерски тим.
Се едно дали е вработен во предпријатието или не е вработен во предпријатието. Илузија е да мислите дека некој кој што ќе дојде од улица и ќе рече јас сум многу умен, а имам и многу школа, сега ќе станам директор или собственик на предпријатието и ќе го раководам. Значи целата идеја беше како Македонија да го протурка оваа трансформација без да пропадне. Но во никој случај не можеме да сложиме со таков тип на приватизација што се покажа дека показна дека се направи најголем грабеж, односно најголемите комунистички директори во фирмите кај што едноставно живи ги јадева вработените во тие фирми, кои што беа со најголеми петокраки оние комунистички на челото, утрента стана преку ноќ најголеми капиталисти, нели, и приватизираа тие фирми. Токму заради тоа ВМРО-ДПМНЕ беше противник на таквиот тип изгласување закон. Во првичната расправа зборував дека не е возможна трансформацијата да се изврши преку тој модел, затоа што на една страна имаше обштествен капитал, вредност, според тогашни проценки, книговодствена вредност од 6 милиарди долари, пазарна вредност може би различна од тоа, пониска од тоа, но главниот аргумент мој беше дека тоа не може да се оствари, затоа што на другата страна вие немате 6 милиарди, или 4 милиарди долари куповни фондови, кои што ќе направат трансформацијата. На крајот, тогашниот министер Милјовски ми рече, не те разбрав. Ако во Македонија се расподелеа фабриките еднакво, што би било праведно, викате, правам приватизација и отварам еднакво према сите, за работниците има резервирано 20% по поволни услови, на тој начин се обидовме да ги балансираме тие политички сили кои што не беа до крај избалансирани. Собранието гласаше за законот, беа 63 пратеници од СДС, ПДП, НДП, либералите, социјалистите и независни пратеници, додека 24-ца воздржани беа од ВМРО-ДПМНЕ, против ниту еден. Во секој случај, одбраниот модел произведе повеќе загубени работни места отколку што требаше и отколку што мораше да има. Моето видување беше дека прво државата треба да изврши национализација, односно подржавување на обществениот капитал, за да може да се јави, активно да се легитимира како собственик кој ќе пристапи кон консолидација, значи функционално, економско, деловно консолидирање на предпријатијата. Зошто? За да може да постигне цена на пазарот, на берзите, и потоа раздробени во акции да ги стави на пазар, односно на берзи. Некој може ќе сака да купи цело предпријатие, некој ќе сака да купи толку и толку акции. Меѓутоа, на тој начин ќе се извршеше приватизација, односно државата ќе го продаеше државниот имот со кој располага, ќе инкасираше средства кои ќе може да бидат насочени кон други стратешки приоритети на државата, значи ќе имаше многу сериозен фонд, а пак во самото управување, односно во самата деловна сфера, јасно ќе се разграничаа работите. Што е раководење, значи кој е менеджер, а кој е газда, односно управување. Јас никој пат не мислев дека менеджерите на фирмите не треба да партиципираат. Многу менеджери беа заслужни за тие фирми. Растеа тие фирми со некои менеджери и нивната улога требаше да биде исто така јасна во процесот на приватизацијата, но мораше да се направи комбинација од повеќе решенија за да може тој процес на приватизација да се изврши побргу и да биде помалку неправичен. Најважно е дека сакаме да формираме вистинска демократска партија, да им понудиме на македонскиот народ и на граѓаните на Република Македонија вистинска позитивна животна алтернатива, да им понудиме нов избор
за суверена и демократска Македонија, за нејзиното државно правно достоинство, за достоинството на секој граѓанин, за економски социјален напредок, за целосни граѓански слободи. Нашата девиза не е што ми даде државата за да ја дадам јас неизе. Нашата девиза е човеку што направи за своето село, за својот град, за својата... Белградската партија за 16 месеци ја стресе власта тогашно, ја исплаши. И тие тогаш одлучија да го формираат Сојузот за Македонија. Тоа време беше кога немаше баш многу закон, немаше кому многу да полагаш рачуни дека си направил нешто, и кој ќе го ставиш човекот каде што нема закон, немаш рачун да полагаш, значи се уште беше во изградба закон и една друга. Каде што го ставаш, тој си вика, еј, па ја можам да правам што сакам. Македонска полиција, подобра е. Ја отварам свеченоста по повод завршувањето на 17-тата клад. Драги Арсов рече дека се согласува со разрешувањето на Стево Црвенковски од подпредседател на владата, но не и со неговото назначување за министер, зашто не се исполнети неговите ветувања околу надворешно политичкиот статус и политика на републикава. Привременото име БЈРМ трае повеќе од ветените два месеци, нема странска економска помош, нема официјални меѓудржавни разговори за спорните прашања со Грција, а на товар на министерот Арсов му стави што тој, како што рече, не ја известил меѓународната јавност за кршењето на ембаргото кон Србија. Љупчо Ѓоргиевски рече дека Македонија не треба да има таков министер, зашто Стево Црвенковски се покажал како најголем спроводител на грчката политика. Заедно со Глигоров дал согласност за името под кое републикава е примена во Обединетите нации и дозволил да не се истакне македонското знаме, а републиката е блокирана можеби и заради таен договор со Грција, не само зашто не се враќа уставното име на Македонија и не оди приемот во КЕПС, туку и што веќе 3 месеци нема наш амбасадор во светската организација. Во јавното изјаснување 65 мина беа за, 24 беа против, а 4 воздржани. Врз основа на владина одлука, на 8 октомври во Скопје е формиран конзорциум Вардарска долина. Конзорциумот е формиран со цел да ги презема активностите за реализација на еден од најзначајните проекти во Република Македонија. Основачи на конзорциумот беа владата на Република Македонија, електростопанство на Република Македонија, ЖТП Скопје, Фенимак, Републичкиот СИС за патишта, Металски завод Тито, градежните предпријатија Бетон и Пелагонија и уште неколку македонски гиганти. Проектот наскоро ќе замре, а до негово обновување ќе дојде дури 18 години подоцна. Можете да погледате во документацијата и ќе видите дека некаде 89-та година, 90-та година, а задолживме еден од министрите, професор Андреј Токарев, кој особено беше задолжен за развојот на тој проект Вардарска долина. Правење на енергетски објекти, правење на пловност на комуникација со неколку француски фирми преку и француската амбасада, да дојде до реализација на идејни, па потоа на главни проекти. На 13 октомври, македонската фудбалска репрезентација го одигра првиот официјален пријателски натпревар со репрезентацијата на Словенија. Во Кранј, Македонија победи со 4:1, а головите ги постигнаа Бошковски, Панчев, Јаневски и Канатларовски. Словенија се пласира два пати на светско првенство и еднаш на европско, може да замислите. А кај сме ние? Е, кај разликата? Разликата е тоа што во Словенија влегува да работат спортски луѓе. Правилно работеа, со сите тие таленти, со сите тие кадри, правилно го насочува развојот на фудбалот кроз терени, кроз стадиони, кроз не знам
праќање на тренерски кадри во Европа да прата што се случува, да? И затоа еден ден тоа им се врати. Ние обратно. Све што беше добро кај нашето вредеше, да го убиеме, да го тргнеме, да го нема. Имаме постојана потреба од некаква, условно речено, автохтона рокерска урбанизација на Скопје како такво. Имаше одлични бендови, имаше одлични журови. Мислам, не беше толку таа индиферентна младост. Беше баш онака, баш добар збор употреби, емпатски, врзана со нештата што ни се случува. Зошто првите николци на албанскиот сепаратизам не беа санкционирани или не беа гледани на еден политички, сериозен, државнички начин? Сметам дека кривицата треба да се бара во палиативниот начин на тогашните политички структури кон решавањето на големите прашања на ова држава, како што името на државата, идентитетот на народот и односите кон другите етнички заедници во државата. На 10 ноември, МВР издаде сообщение дека во периодот од 5 до 8 ноември, 8 лица се уапсени поради здружување заради непријателска дејност и поради напад на уставното уредување на Република Македонија. Меѓу нив е и Хаскај Хусеин, помошник министер за одбрана. Поради фактот што станува збор за функционер кој е дел од владината коалиција, ВМРО-ДПМН побара гласање за доверба на владата. Во текот на денот оценката дека во Министерството за одбрана имало навлезено странски разузнавачки служби ја демантира ресорниот министер кој тврди дека не е доведена во прашање одбраната на републиката, при што за секој спротивен доказ ја понуди својата оставка. Министерот за внатрешни работи пак смета дека националната опозиција, како што ја нарече, е затечена со успехот на полицијата, а со своите напади врз владата оди на рака на сценаријата што се прават против нашата земја однадвор. Поширока елаборација имаше Петар Гошев, кој рече дека за владата одамна единствен аргумент се 61 од глас со неа. Прикривањето на лошите состојби нема да помогне тие да се подобрат, рече Гошев, а оставката во случајов е логична и при пониски морални стандарди. Предлогот е одбиен, а премиерот Црвенковски изјави дека самиот факт дека аферата е откриена представува доказ за владината ефикасност. Ноќта меѓу 20 и 21 ноември, на околу 4 километри североисточно од Охридскиот аеродром, се урна авион од типот Як-42, собственост на авиокомпанијата Авиоимпекс од Скопје. Истрагата утврди дека авионот бил во процедура на слетување, но во еден момент пилотите ја загубиле ориентацијата и авионот удрил во ридовите на Охрид. Ова беше втора авионска несреќа во Македонија во текот на неполни 9 месеци. Загинаа сите 116 патници и членови на екипажот. Најголем предизвик за човекот е во сите овие времења, поготово во транзиционите времења, е да ги задржи основните човекови вредности. Кај нас или алчноста проработе тука длабоко во сите нас. Добивме можност, тоа беше првите неколку години. Непознати луѓе од што никој пат не си чул, довија најдна слобода, можност се да праќа сакаат. И тоа го сватија како самостојување, како... Да, тоа е добро, ние се осамостојивме, ние сме, меѓутоа, се губи смисол ако го изгубиш човечкото во себе. На 3 декември во Скопје е отворена Американската канцеларија за врски. Канцеларијата е отворена од Ричард Ердман, директор на Одделението за Источна Европа на State Department-от. Настанот беше потврда за внимателниот однос на Соединетите Американски држави кон зацврстување на односите со Република Македонија. Идниот архиепископ на Охридската и Македонската православна црква е повардарскиот митрополит господин Михаил. Нека му е честито од Бога да Михаил, избран и восторичен архиепископ Охридски и Македонски,
се заколнувам во всемокниот Бог дека на Македонската православна црква и на својата татковина Република Македонија ќе им бидам верен и предан, ќе го почитувам и чувам црковниот устав, ќе ја чувам чистотата на светото православие, црковните канони и прописи, ќе го чувам автокефалност и статус на Македонската православна црква и дека нема да се согласам во никаква измена што би се противела на нашиот Бог и на нашите интереси. Везелке, кажи како да се роди проста и строга македонска песна од ова срце што со себе води разговор ноќен во тревога песна. Два конца парај од срцето, драги. Едниот црније, а другиот црвен. Едниот буди морничави таги, другиот копнеш и светол и стрвен. А со нив вези еднолична низа. Песна од копнеш и песна од мак. Се збогуваме со редка личност. Синонимот на еден грандиозен влог во поновата македонска историја. Растајнувачот на мистериите на нашето македонско постоење и обстоење. Човекот кој што благодетите на својот дух ги истори на толку многу страни, не оти дрво претежното од плод. Творецот на нашата модерна историја, на оној неизин парцел од пет децении на подем, наречен регуларен тек на нашето национално осмислување. Стабилна и просперитетна Република Македонија не е само наш интерес. Тоа е реален и долгорочен интерес, во тоа сме длабоко уведени и на сите наши соседи и на целиот регион. Ние ќе продолжиме да ги вложуваме сите напори да бидеме конструктивен фактор на мирот и соработката на овој дел на Балкан. Thank you.